РОРО, Работничка партија, реден број 12. Јас сум Атанас Трајковски, дипломиран градежен инженер, раководител на објекти, со овластување за изведба и надзор. Носител сум на листа во изборна единица 1, кандидиран од МОРО, Работничка партија. Заокружи 12. Ние сме единствена партија која во својата програма го споменува работникот и промена на системот на работење. Не направивме коалиција со ниедна партија, затоа што од овие причини, од претходно наведените причини. Направивме коалиција само со работниците, која ја нарековме Работничка коалиција. Сите чесни и вредни производствени работници од албанска, турска, српска, влашка, ромска, македонска и други националности се наша целна група, која ја нарековме Работничка коалиција. Во врска со подобрување на состојбата на работниците, на прво место производствените работници, имаме подготвено закони кои планираме да ги спроведеме и реализираме. Тоа е Законот за работни односи, да се врати пред 2000 година, Закон за синдикализам, кој до ден денеска не е донесен, ние планираме да го донесеме, и Закон за најниска загарантирана и исплатена сатнина. За 30 години правата на работниците многу се намалија и планираме да ги подобриме. Ветуваме. Оваа држава ја изградија производствените работници. Што се однесува до градењето, планираме приоритетно да изградиме нови производствени капацитети и да извршиме рестартирање на старите, колку е тоа возможно. Со ова ќе се створи потреба за вработување на нови производствени работници, инженери, правници, економисти и други. Со ова ќе се створи потреба, значи со претходно реченото, ќе се створи потреба за изградба и подобрување на патната и железничката инфраструктура, со оглед дека ќе има потреба за брз проток на производ, брз и сигурен проток на производи. Со ова ќе се створи потреба за вработување исто така на работници во градежниот сектор. Значи, се е тоа поврзано ланчано. Тука ќе се работи на изградба на погони, на патишта, приоритетно, нормално, не можеме се наеднаш, меѓутоа полека, полека ќе изградиме. Земјоделието и сточарството е многу битна, важна работа. Македонија изобилува со многу плодно земјиште, пасишта, природни води и така натаму. Тоа мора да се искористи. Со правилна анализа, давање на правилни правци и насоки и стимулирање на земјоделието и сточарството, ова може да биде многу доходовна гранка. Во секој случај, решивме никого да не напаѓаме, но резултатите во последните 30 години го покажуваат своето. Така да, за тоа не сакам да коментирам. Програмата ни е јасна и дефинирана. Имаме реална програма без лажни ветувања. Не е само да се напише програма, треба и да се оствари тоа што ќе се напише. Исто така, ветуваме дека ќе направиме се во нашите можности за да ја оствариме нашата цел, која ни е зацртана во програмата, која е можда 200 страници, меѓутоа склопена е во неколку, во три, четири, во шест страници на памфлетот, тоест на летокот. Работниците не ветуваат, работниците остваруваат. Заокружи 12, не за мене, за себе. Атанас Трајковски, изборна единица 1, кандидиран од МОРО, Работничка партија. Има уште многу да се зборува. Скратената верзија на нашата програма можете да ја најдете кога ќе ја побарате кај нас или кога ќе ја поделиме меѓу вас, меѓу работниците, меѓу граѓаните. Сега ќе ви прочитам некои извадоци во врска со правосудниот систем, здравството, образованието, науката, уметноста, социјалата, администрацијата, гасификацијата, стипендирањето. Да живее работникот, заокружи број 12, Атанас Трајковски, изборна единица 1.